Душевни молскавици е втората поетска книга на Ѓорги Зимбаков. Збирката песни настанала за околу една година и според авторовите кажувања, таа е последица на неговото доживување за сето она што во општеството се случуваше изминатиот период. Да кажам дека оваа збирка ми причинува посебно задоволство, затоа што збирката е стокмена и вие сами ќе видите, ќе се уверите, стокмена во еден краток временски период, речиси во календарската 2017 година. Освен неколку песни кои се една-две 2016 и една или две, ако има, 2018. Тоа е период кога јас, како човек на ова општество, како личност, ги доживував и ги доживеав сите работи што пред се општеството ми ги понуди како такви. И јас едноставно ги сместив во мојот имагинарен свет и Рецензентката на книгата, Рингачева, вели дека песната е и потрага по вистината, но и надеж дека ќе најдеме смисла и начин за понатамошно опстојување. Секогаш песната е најверниот собеседник. Таа немо го слуша поетот кој како пред олтар со наведната глава бара помирување со себе и со светот надвор од него. А стихот е тој медиум преку кој авторот општи и со божественото, општи со силата во која веруваме и на која секојдневно се надеваме. Копнежот и надежта за ново сончево утро ги крепат стиховите во книгата Душевни молскавици на Ѓорги Зимбаков. Промоцијата се одржа синоќа во фоајето на Центарот за култура Антон Панов во Струмица.